Здраво на сите и добродојдовте во уште едно ново видео. Во ово видео ќе правам челендж кој што гласи изведување на физички активности или било каков елемент од спортот за рок од 5 минути или пак под 5 минути. Во овој случај ќе правиме чучњеви, 200 чучњеви под 5 минути кои што поставив стори на Инстаграм. Многу мина преку 30 гласа имаше за, а 4 беа против. Така да, уживајте во клипот и пробајте ги внимателно моите чучњеви. Тоа беше тоа за ова видео.
се надам дека ви се допадна, како што може да погледнете, направив грешка. Ја направив 193 чушњеви, меѓутоа сум избрал во себе 200. За да се поправи таа грешка, додадов уште едно видео, кое што ги направив уште 7, за да се исполнат како целина 200. За да го поддржите ова видео, ставите лайк. Ако не, субскрајб, коментирајте доколку сакате вакви уште видеа, значи Under 5 Min Challenge и за развој на каналот, донирајте на PayPal линкот кој што се наоѓа на мојот YouTube канал. Преку компјутер веднаш ќе ви се појави десно во аголот на кавер што е сликата горе, а од преку мобилен телефон имате горе табели кај што пишува почетна видео, заедница, канали и така натака. Може да видите на последното повеќе за долу со плава боја буквите се испишани Donate. Лесно, едноставно и брзо. А ние се гледаме во следно видео. До тогаш, поздрав. Чао!